Со текот на годините на нашето лице се појавуваат брчки. Што од смеа, што од мимики, што од животни искуства. Нормално, старењето е природен процес, но се повеќе се соочуваме со општество кое многу тешко го прифаќа процесот на старење и затоа сите настојуваме да направиме некои корекции, естетски корекции, но сепак мислам дека границата помеѓу тоа што е основна естетска корекција и она претерувањето не ја знаеме. На овие прашања и на многу други прашања денес гостинка во мојот подкаст, ја поканив да ми биде и да ми одговори секако на тие прашања, е специјалист по дерматологија и естетска медицина, доктор Билјана Ахтарова. Билјана, може да те се обраќам со Билјана само? Слободно. Добре дојде во мојот подкаст. Благодарам, Мери. Да, долго време се договараме да разговараме на таа тема, дали ботоксот е сега тренд или реална потреба. И сум искрено благодарна што се одзва на мојата покана денес. Благодарам многу, благодарам и на честа што токму јас ќе можам да разговарам на оваа тема која што е многу актуелна, до некаде може би злоупотребена, меѓутоа ќе пробам колку што можам да ја доближам она вистинска представа што е ботокс и филер, кога треба или не треба да се аплицира, кој може или не може да аплицира. Да. Реално ќе зборуваме за тоа што убаво кажа, ботокс и филери сега секојдневно се користат тие поими и млади девојчина, нели, претежно знаат да отидат да дојдат кај вас, да кажат ајде сакам да ми ставите поголема уста да имам или поголеми јаболчници, променете ме, направете ме поубава или ние повозрасните, ајде малку помлади да не направите. Но колку е тоа секогаш оправдано? И сега, нели, почнала со прашањето дали ботоксите и филерите се почесто се злоупотребуваат денес? Кој е вашиот став? Да, јас би дала потврден одговор на ова прашање, да, се злоупотребуваат. За жал се злоупотребуваат и баш како што рековте, постојано гледаме околу нас по улици, по кафулиња, на социјални мрежи, ликови кои што се изменети. Ликови кои што не личат на себе. Да. Значи, сигурно тоа е дел од неправилната употреба, односно од злоупотребата на ботоксот и филерот. За ова има многу причини. Најнапред, апликација на ботокс и филер. Значи, не е проблем самиот ботокс и филер, туку начинот на апликација и причината зошто се аплицира и кој го аплицира. Значи, по дефиниција, ботокс и филер се го аплицира доктор по естетска медицина. А основните правила на естетската медицина се да му помогнат на пациентот да се коригираат одредени абнормалности, да се подобри изгледот, да се очува изгледот, но не да се направи нов лик. Значи, ботоксот и филерот кога се употребуваат во енормни граници. Значи, кога ќе видиме лик кој што нема мимика, лик кој што му тежат образите. Тука сме утнале работата, тука има премногу ботокс, има премногу филер. За жал, се почесто ги гледаме такви луѓе кои се смее, но не му се познава на лицето. Да, се обидува да се смее, но не може да се смее. Овде е веќе злоупотреба. Овде е злоупотреба и овде се коси со правилата на естетската медицина. Значи, естетската медицина не е да го нагрди пациентот, не е да создаде нов лик. Естетската медицина најнапред треба да се води од етичкото правило, од професионалноста, од не злоупотреба и не секогаш да се аплицира по било која цена, кога и нема потреба. И затоа основниот принцип на естетската медицина е индивидуалност. Индивидуален пристап кон клиентот, односно пациентот. Да, тоа ќе го дискутираме малку подоцна. Сега она што ме интересира ми доаѓа под прашање колку би кажала претежно се женска популација, но сега нели имаме тренд и мажите да аплицираат ботокс, се всушност информирани и едуцирани кога доаѓаат кај вас. Знаат ли всушност што е тоа ботокс и филер? Па така, значи клиентите, пациентите
Јас сум доктор и ќе ми извините што пациенти Да, честопати сите ќе се користам. пациенти, да. Така. Кога доаѓаат во мојата ординација, би ги класифицирала во 3 категории на луѓе. Пациенти кои што знаат и се, да кажеме, соодветно информирани, пациенти кои што не знаат, но сакаат да слушнат правилна информација, и пациенти кои што имаат многу неправилни информации во нивните глави. Сега, со оние пациенти кои што имаат соодветни информации, тука работата тече едноставно. Докторот, еве јас како доктор по естетска медицина, би го прашала пациентот што сака, зошто е дојден, која е целта, пациентот ќе објасни што сака и соодветно ќе го прими, да кажеме, советот од моја страна. Затоа Не што знаат границата до каде може да се оди и треба границата да до се оди. каде може, кои се очекувањата, да кажеме, со не само ботоксот и филерот, естетска медицина сега имаме премногу процедури, апаратури со кои што можеме да го подобриме изгледот, меѓутоа да не го нагрдиме изгледот. Тоа е основната работа и секако пациенти кои што го слушаат вашиот совет, и улогата на докторот по естетска медицина е токму тоа, да го види пациентот како индивидуа и да му ги даде соодветните информации, а не по секоја цена да се направи некаква процедура, затоа што еве дошол клиентот овдека, ние сега треба финансиски да профитираме од него по било која цена, а пациентот, односно клиентот, не е за таа процедура. Но за жал се случува и тоа. Знаеме, да кажеме, дека некои доктори продаваат процедури наместо да советуваат. Кој е вашиот став по тоа и колку е оправдано секој еден пациент? Например, јас доаѓам кај вас и докторка, јас сакам да личам на Дженифер Лопес. Еве, направете ме. Да. За жал се продаваат процедури во денешно време и исто така тоа е еден тренд кој што не може така едноставно да се сопре, меѓутоа кога ние како доктори по естетска медицина ќе се држиме на основните постулати на естетската медицина, тогаш нема, се повеќе ќе се тргнуваат тие грешки што се прават со естетската медицина. Кога пациентот, како што рековте, доаѓа, јас сакам да личам на Дженифер Лопес, јас сакам таква уста. Се следи мода, се следат трендови, да. Меѓутоа, кога најнапред ќе му посветите барем 10 минути на тој пациент. Значи, кога нема ние да закажеме, да, Мери е за уста, да. Значи, и закажуваме уста, филер уста. Не. Мери е пациент кој што доаѓа во нашава ординација, со кој што јас како доктор треба најнапред 10 минути да поразговарам. Како во секоја друга ординација, доаѓа пациент со висок притисок, нормално не доаѓа и не вели јас сакам овие инекции, овие таблетки, значи мора докторот да го прегледа, да земе соодветна анамнеза, да праша во ред, дали имате некакви заболувања, дали примате некаква терапија, дали некогаш сте користеле претходно некоја естетска процедура, дали од таа естетска процедура сте задоволни, дали сте имале несакани ефекти, затоа што многу често пациентите знаат да шетат од еден кај друг доктор. Па не задоволни се или... Меѓутоа, тоа е многу важно. Ако каже пациентот, да, јас ставам ботокс пред толку време, па имав паѓање на капакот. Или става филер, па имам некаква реакција. Значи, сето тоа ние мораме со една правилна анамнеза да заклучиме дали тој пациент има потреба и може да изведеме таа процедура и секогаш треба да бидеме реални. Да, ние ќе аплицираме филер или ботокс, ама Мери нема да личи на Дженифер Лопес. Мери треба да личи на Мери. Да изгледа само малку подобрано и подмладено, како знаеме да кажеме. Така, основната и основниот постулат на естетската медицина е помалкото е повеќе. Полека, но внимателно. Не наеднаш и не многу. Сето тоа не е во рамките на естетската медицина. Колку што ве разбирам, сакате да кажете дека во овие трендови сега голема улога имаат и самите
и тие и немедицински лица кои ставаат, кои аплицираат ботокс и филери и медицинските лица? Имаат клучно влијание и тие? Апсолутно, значи не би ги укривила само немедицинските лица. Секако и дел од колегите можеби заради профит, комерцијализација, одат на продавање на процедури, на ставање на количини, меѓутоа тоа не е најнапред медицина. Тоа се коси со здравието на пациентот пред се. А да не зборуваме за апликација од страна на немедицински лица, заради тоа што голем процент се тие. Апсолутно, голем процент се тие, затоа што, пак ќе кажам, по дефиниција ботокс и филер го ставаат доктори по естетска медицина. Значи, зошто е дадено да биде во раците на докторите? Затоа што треба да се познава анатомијата, треба да се познава каде се крвните садови, каде се, кои мускули, како се движат, треба да се познава физиологијата. Треба да го познаваме и психолошкиот аспект на пациентот. Значи, со само раземање на анамнеза, ние веќе добиваме впечаток за каков пациент станува збор, кои се неговите очекувања, како ние треба да му го доближиме на најсоодветен начин тоа што пациентот сака да го постигне, а може или не може реално да го постигне. И секогаш треба да бидеме реални и да ги кажуваме и ризиците од тие процедури. Не е само да ќе ставиме 3 филери, 5 филери, а ние ќе имаме низа компликации. Значи мора да бидеме реални во сето тоа за да ефектот и пациентот и докторот. За мене е најважно после една соодветна процедура најнапред да бидам јас како доктор задоволна по сите стандарди на етика и професионалност, а потоа пациентот да излезе задоволен од ординацијата. Ви се има случајно да одбиете пациент кога сметате дека не може нели да се воспостави тој добар однос, како да кажам, или нема разбирање во однос на тоа кои се лошите страни кои можат да се случат после? Апсолутно, затоа што јас сум пред се доктор. Секогаш се обидувам, кога и ќе дојдат со некоја скривена слика или несоодветни предзнаења, јас би сакала да ја направам оваа процедура сега, веднаш, би сакала, да кажеме, за 3 дена имам свадба, па сакам да имам корекција на уста. И такви очекувања има? Апсолутно, и такви очекувања. Ботоксот да ми го измазни челото. Да, меѓутоа, мора да бидеме реални. Ако за 3 дена ви имате некој официјален настан или и наредниот ден, ние во моментот со некоја агресивна естетска процедура може да добиеме хематом. Модринка. Па на главниот настан вие да имате модринка. Може и секако, например, ако аплицираме ботокс, за ботокс треба 7 до 14 дена за да се изрази дејството на ботоксот. Ние не може да очекуваме дека за 3 дена ќе имаме заледено чело. Или, да кажеме, како што рековте, некои претерани, преголеми усни, каде што на секој можен начин се обидувам да му објаснам на пациентот. Може би има погрешни предзнања, не е виновен и тој. Сега е бомбардиран со информации. Да, секојдневно сме сите на Инстаграм, на Фејсбук, гледаме нереални. Да, некаде и клиентите не се, да кажеме, немаат соодветни професионални знања па да можат да разграничат дали тоа е реална или нереална некој маркетинг трик. Апсолутно маркетинг трик. И тоа е основната работа, јас да се обидам да му објаснам на пациентот дека она што тој го знае или го бара е едноставно не реално неизводливо. Ние би можеле да направиме низа други или процедури со кои што ќе добиеме, да кажеме, корекција на неговиот изглед. И тој би се чувствал многу подобро, а не со она што го бара. И ако дојде момент во кој што не можеме овдека да се најдеме, во секој случај одбивам и би одбила процедура, не по секоја цена, затоа што наместо бенефит може да му донесам разочарување на пациентот. И апсолутно тука се нарушуваат сите етички нормативи. Така, колку е оправдано млади девојчиња, претежно, не знам, на возраст 18-22 години, што бараат корекција на лицето? Го оправдувате тоа? Не. Значи,
девојчиња, да кажеме, на оваа возраст може да дојдат во амбуланта и да побараат и може да се направи некаква минимална естетска процедура ако пак има некоја, да кажеме, асиметрија, проблем уште од раѓање, многу мала усна горна, долна или назначена горна, долна вилица, па има видлива асиметрија, или лузна после повреда. Да. Значи, кога пак би кажала ги внимаваме на принципите на естетската Мгм. медицина. И таа е всушност популацијата која ќе дојде во амбуланта, на која што ние треба да ја објасниме дека да, во ред, вие сте на вистинското место дојдени, но ние од сега треба да почнеме да се грижиме за правилна нега на кожата, за да не правиме понатамошни старења. Тоа е сега моментот кога вие ќе почнете со соодветна нега на кожата, за да не правите старење. Мгм. На вашиот, да кажеме, анатомски профил сега не одговараат усни кои што ќе одат пред вас. Тоа Да. само ќе го награди вашиот лик. За жал, Да. тоа и се случува. Да, Така, да, да. друго е, ова се дечиња што се уште во раст и Мгм. развој. Тие се Е, уште се формираат. така. И не може по секоја цена овде да се аплицира затоа што, еве, девојчето, сега карикираме, девојчиња, има и момчиња, нели, кои што дошле од низа причини, и пак ќе кажам, овде индивидуалниот пристап е најважен. Многу дечиња може да дојдат затоа што сите околу нив направиле филер на уста. Тоа сакав да ве прашам, психолошкиот аспект. Претпоставувам дека имате доста случаи кога млада девојка знае да каже, ама знаете, ќе ми се крене само довербата. Сакам да изгледам поубаво, затоа што моите другарки се поубави од мене. Го Така. има тој аспект. Апсолутно го има тој аспект, меѓутоа пак треба да ја погледнеме индивидуата. Да, вашите другарки се поубави. Зошто? Затоа што ставиле само филер. Ајде да видиме дали тој филер им одговара на вашите другарки. Дали само апликацијата на филер условно или Мгм. ботокс или некоја друга естетска медицина е она што ги прави модерни? Не. Модата и трендот и естетската медицина е да бидеме своји, да бидеме индивидуални и убави, такви какви што сме, со само некоја слаба корекција на нашите недостатоци. Ние, јас и вие, немаме исти недостатоци. Да се обидеме на детето да му помогнеме. Ако нормално, тоа е надвор од правилата на естетската медицина. Не е само тренд. Јас вчера ставив филер, а филерот изгледа најлошо на свет. И Да. правилно аплицирани естетски процедури се кога ќе излезете од ординација, да не ве препознаат дека вие сте правиле естетска процедура. Значи, основно е да вие изгледате посвежа. Па и младите дечиња, тие сами по себе изгледаат свежо. Да. Значи, нивната основна работа е да не купуваат козметики со килограми по Инстаграм сами, Мгм. тука едноставно да почнат вистински да се грижат за нивната кожа, зависно од нивниот тип на кожа. Мгм. Значи, не е овде како што рековме, да, другарките ставаат филер и ботокс, па мора да ставам и јас. Така. Не, значи кога тоа ќе му го објасниме на детето, кој Мгм. ќе разбере дека јас се со тоа што сега го правам, соодветно ја негувам кожата, можеби некој од овие деца баш тоа има акни. Значи, акните, лузните од акни му се всушност основната причина за губитокот на самодоверба. Така. И смета дека со маскирање со уста ќе го реши Ќе тоа. го реши. Не, напротив, кога ќе ги третираме акните полека, лузните од акни или акните завршиле, останале лузните од акни или останале некои други недостатоци, кога тие полека Да. ќе ги третираме, во тој случај ќе ја зајакнеме самодовербата на детето и ќе знае дека е на вистинскиот пат. Мгм. Значи, треба да внимаваме на кого го препуштаме и лицето и телото и за нега и за третмани. Да, Билјана, препознавате ли младите, еве претежно кај нас, не само Струмица, и во нашата држава, колку имаат култура за да го негуваат основните, нели, јас би кажала основни форми на нега, на хигиена на лице и на тело? Или тоа се прескокнува, па се оди директно на ботокси, на филери? Значи, токму така, јас како дерматовенеролог многу ретко имам посети од луѓе кои што доаѓаат да
побараат помош како јас да немам проблеми со лице, но како да си го негувам лицето, Мгм. како да си го одржувам лицето. А, повеќе, нели, класично проблематика или естетска процедура. Овдека треба да го ставиме главниот акцент, затоа што само здравата кожа е кожа која што ќе изгледа младо, која што ќе изгледа сјајно и убаво. Се останато, ако аплицираме и ботокс, и филер, и разни други процедури, а ние несоодветно ја негуваме кожата, и ефектот на процедурите е помал, и изгледот не е тоа што Да, треба да да. биде. Значи, тоа е подлогата. Тоа е да градиме зграда на 20 ката, а да немаме соодветен темел. Значи, Така. тоа апсолутно многу брзо се руши и следи оној момент на психолошко разочарување кај клиентите, па еве, правев и ботокс и филер, и пак не сум задоволна. И пак не сум убава. И пак не сум убава, И пак не сум апсолутно, убава. да. И за жал, пак ќе кажем, секојдневно доаѓаат со многу погрешни ритуали на нега. Генерално, нели, се купува, мери користи некој крем, Ага. па и јас можам, или Исто е. овој серум е важен. Значи, Овде немаме основно ниво, нели, на информации и на едукација за тоа што так. значи. Дали тоа менталитетот не е таков овде или не знам. Би кажала и финансиски проблеми, но сепак Да, не се во тие. однос, да, во однос на финансиски проблеми, овде често пати тоа можам да го забележам, кога пациентите, сите сме пациенти, лутаме. Значи, сега ќе си купам таков крем, утре ќе купам онаков. Ние веќе ги даваме средствата несоодветно. Но кога почнуваме да, затоа што секој тип на кожа не трпи иста крема и иста нега. Тоа е основната работа. А ние унифицираме. Да, овој користи, јас користам, да, тој е задоволен, другарката е задоволна, пријателката е задоволна и го користиме. Не. Значи, кожата е орган. И како орган, за него треба нормално да се грижи дерматолог. Така. Лице кое што, апсолутно, да. лице кое што ќе ви даде соодветна спрема вашиот тип на кожа, соодветна нега. А Така. не само да трошиме пари, па нарачки по онлайн и на крајот ефектот не е тоа што треба Да, биде. да се внимава. Билјана, морам да те прашам за ботокс и филери. Многу често, еве, и ние сега, нели, ги зборуваме во негативна конотација, во смисла на претерување, нели, се става непотребно, не ги знаеме границите до каде можеме да одиме со тоа, но сепак ботоксот не е и така лоша состојка. Апсолутно. Ниту Ајде ботоксот, да разграничиме за тоа, да не значи, ботоксот е нешто кое што ние во медицината се повеќе го користиме и од аспект, здравствен аспект, каде што ни помага за корекција. Например, во неврологијата се користи многу, кај главоболки, при спазми на мускулатура, значи ограничени движења со мускулите. Во последно време се користи дури во гастроентерохепатологијата, се користи и во гинекологијата. Значи, имаш една широка медицинска употреба. Ботоксот, кога се користи во естетската медицина, тоа се минимални количини, кои што правилно користени не прават и соодветно на соодветни места аплицирани, не прават никакви проблеми. Што ни прави всушност ботоксот кога се аплицира еве на чело, ќе ставиме ботокс? Што значи тоа од медицински аспект? Од медицински Појаснени. Да, така. Значи, ботоксот всушност ја кочи мускулатурата да не прави движење. Ја парализира. Значи, затоа и најчесто е ставаме на чело, меѓутоа веќе се поширока е апликацијата на ботокс на цело лице, кочи движење на мускулатурата, затоа што таа мимична мускулатура е таа што не ги прави брчките. Меѓутоа, ботоксот има нормално одредени количини на кое место колку може да се користи и на кое ниво може да се користи. На колкав период може да се користи ботоксот. Овдека станува збор за злоупотреба на ботоксот. Кога се користи во преголеми количини, кога се користи за несоодветни
апликации Мгм. на несоодветни места, овде можеме да се утне И работата. резултатот е немање мимики Апсолутно. ниту на смеење, ниту на Да, тажење. едната работа, да. Се губат Нормално е миметики. тоа целото лице да ни Не е е тоа нормално, апсолутно не е нормално. И кога се аплицира ботокс, значи треба да се задржат основните мимики. Не може да биде пациентот двосочна фигура. Да морате целиот врат да го изврти за да може да види околу. Апсолутно. Значи тоа е погрешна апликација на ботокс. Да не знаеме дали ни се смее или Кога или ни е апсолутно нема никаква мимика, тука е Мгм. гуфната работата, тука е злоупотребата на ботокс. Меѓутоа, каде е границата? Ова мора да го знае и да го утврди докторот по естетска медицина. Пациентите може да доаѓаат со различни барања. Мгм. Може би, еве, например, мене ми пречи најмногу брчката што ми е непосредно над веќе. Да, меѓутоа, мора да му кажем на пациентот дека токму таа брчка, таму не смеам да ве боцнам. Затоа што ако ве боцнам таму, може да ви падне капакот. Сега, мора да бидеме искрени во пристапот со пациентите и мора да им ги дадеме вистинските информации. Не е само да го задоволиме пациентот од аспект, јас сакам овде, да, Добро, може да, овде. може. Значи, ова веќе се коси со знаењата на докторот и со неетичноста на докторот. Мгм. Не може да направиме поголем проблем после една естетска процедура. Така да ботоксот кога зборуваме за ботокс во естетската медицина се користи во мали граници, но би рекла кога се знае. Непосредно пред неколку месеци имаше мислам дека беше во Софија, апликација на ботоксот немедицинско лице. Не знам кој е квалитетот на ботоксот, колкави количини на ботокс аплицирале, па имаше серија на жени што завршија на клиники заради развој на ботулизам, што е веќе една многу посериозна И тоа јас ситуација. себе да признам прв пат го слушам што е тоа ботулизам. Па тоа е една многу посериозна веќе системска реакција на ботоксот, едноставно да кажеме како труење со ботокс, кој што може да доведе до смрт. Значи се кочат и други мускули, не само оние кои што каде што го аплицираме. Тоа е од и прекумерна од количина. прекумерна количина на ботокс. И затоа овдека е стравот од ботокс, меѓутоа стравот од ботокс е кога сме недоволно информирани и Мгм. кога ботоксот го аплицира немедицинско лице кое Така. што не знае кои се границите и кога сакаме да ги задоволиме желбите на пациент, но Мгм. тоа се нереални желби. Тоа е исто како, еве сега сум 50 години па сакам да бидам 25. Тоа е нереално. Мгм. Значи, не може секогаш во пристапот кон пациентот мора да го информираме и за сите ризици. Мора да го информираме дека да, овде е границата. Понатаму не може. Мгм. Ако, да кажеме, еве, станува збор за некаква брчка или нешто друго, ова може да се коригира со некоја друга медицина. Така. Со некоја друга естетска процедура. Да. Или, едноставно, естетската медицина може до толку. Да. Меѓутоа, да си мора го да бидеме прифатиме и ние, искрени, да. И ние, и пациентот, во тој случај мислам дека нема да биде ниту разочаран, кога ќе знае дека да, овде се границите. Мгм. Не може естетската медицина да не смени. Да. Имам за понатаму прашање, што мислите во тој дел, дали во иднина нешто ќе се случи, дали ќе се нормализира ова старење или ќе одиме се во погорни граници со овој ботокс. Но за тоа ќе ве прашам малку покасно за филерите. Да? Сакам и за нив да објасниме. Што значат филерите и кои се позитивни, би рекла, и негативни страни? Апсолутно. Филерот е всушност хијалуронска киселина. Тоа е составен дел на нашата кожа. Мгм. И кога аплицираме Ние ја имаме. да, значи тоа не е стран продукт за нашиот организам. Мгм. Додека ботоксот е токсин кој што ни ги парализира мускулите, меѓутоа рековме во граници нормално не прави никакви несакани ефекти, филерот е хијалуронска киселина која што ние ја имаме, но со текот на времето ја губиме и за тоа ја губиме свежината, хидратацијата на кожата. И филерот кога се користи
во сосема нормални, умерени граници, има позитивни ефекти. Значи, еве, например, назначени назолабијални бразди, назначени подочници, губење на волуменот на усната. Меѓутоа, за филерите исто така треба да знаеме дека не може еден вид на филер да се користи за сите места на лице, за сите локации. Значи, постојат различни видови на филери. Најнапред, кога зборуваме Да. за филери, значи мора да знаеме дека кога се работи со филер, мора, не само филери, било кој друг продукт, мора да биде сертифициран. Значи, не може тоа да биде продукт кој што ќе дојде така на пазарот, а мислам дека кај нас има и такви Да, за жал, продукти. јас мислам дека еве женската популација кога За оди сметка на пониски пониска цена, цена, никогаш не бараат, ама сертифициран ли ти е филерот? да, и со Мислам кој, дека тоа и не го гледаат тие ниту во го моментот, прашуваат, да. и мислам ти пак овдека, ако се обратат на вистинското место, докторот тоа мора да им го каже. Ние работиме со тој и тој филер. Мгм. Или, еве, например, јас сакам со еден филер да коригирам усна, да коригирам брада, јаболчници. Да, меѓутоа, да кажеме, со овој филер не можеме да ги направиме сите овие процедури. Затоа што и вистинското умење и знаење на докторот, тој е едуциран со, Така. еве, например, во текот на годината се оди на безброј едукации, мораме да му кажеме на пациентот дека да, со вашиот буџет ние не можеме да ги направиме сите овие работи затоа што тој филер се користи по површински, другиот се користи подлабоко. Мгм. На таа локација користиме таков филер, за она што вие сакате да го коригирате има потреба од длабок филер, за другата локација има потреба од помек филер или потврд филер. Меѓутоа, тоа треба реално да му се каже на пациентот, а секој оној што го аплицира треба да го знае. Не е важно овде, не е важен комерцијалниот ефект, дека да, со еден филер од толку и толку ќе ги направам сите работи. Тоа не може. Тоа е веќе контраиндицирано и Мгм. неправилно користено, и тука ќе има безброј несакани ефекти. Кои се тие несакани ефекти од, еве спомна, нели со еден филер ако се коригира цело лице, а не sme, или пак ако се стави многу повеќе во однос на количина, колку Да. што реално е потребно? Например, ако се стави на несоодветно место, едната работа е Мгм. нема да го добиеме соодветното очекување. Например, сакаме да назначиме јаболчници или ќе имаме ефект кратко време ако се користи некој филер кој што е помек, кратко време само ќе имаме надополнување на волуменот и потоа многу брзо Мгм. ќе падне. Затоа што овде има потреба да работиме со друг потврд филер кој што Мгм. се аплицира подлабоко, кој што ќе имитира коска и кој што ќе го задржи ефектот што го сакаме. Од друга страна, ако се користи на усната кој што е многу прокрвена, потврд филер, значи има можности да се создадат грудки, да се создадат грануломи, да дојдат до крварења и уште многу други Знаеме да гледаме ситуации на искривени усни. искривени усни, апсолутно асиметрични, искривени усни, со грудчиња по нив. Тоа е несоодветно ставен Мгм. филер Так, да. и на несоодветна длабочина. Да. Еве сега едно народски кажано, нели, еве сега сите си ставаат ботокс филер, ќе ги видиме на 60-70 години кога ќе виснат сите. Да. Точно е тоа? Не, тоа не е точно, затоа што, например, ботоксот трае 120 дена медицински, сега индивидуално, кај Мгм. некој може и 5-6 месеци, зависи од повеќе работи од И не ставам ботокс после тие 5-6 месеци, што ќе се случи со мене? апсолутно ништо нема да се случи, значи правилно ставен ботокс и филер во тој период, зависно, нели, и филери има кои што траат подолго време, ние само го успоруваме старењето. Само го успоруваме, не престануваме да старееме, го успоруваме, например, за овие 5-6 месеци со ботоксот, веќе сме намалиле движења, мимики, сме намалиле создавање на нови, нови, да кажеме, брчки. Брчки, да. Меѓутоа, ако се одлучи после 5-6 месеци да не се продолжи со ставање на ботокс, ништо не сме направиле лошо. Проблемот е кога претеруваме. Кога, например, на место на 4 месеци, пациентот бара да става ботокс на
не секои 2 знам, на месеци секои 2 доаѓа. месеци, Уште овде, уште овде, или мгм. кога става премногу филер, па ги зголемува димензиите на своето лице неприродно, тогаш се јавува проблемот. Инаку, нормално, правилно ставено, во рамките на анатомијата, на физиологијата, на нормативите на естетската медицина, нема никаков Да. проблем. И не забрзува старење. Да, добро, да бидеме најасно. Нема Да. штета од Апсолутно нема нормално, штета. нели, со медицинско лице користење аплицирање. Апсолутно, да. Трендот сега кога некако сите оние кои стават, нели, гледаме, прават корекции на лице и сите си личат едни со други. Оно што не треба да биде. Мгм. Оно што Зошто не се треба случува тоа? Некако сите се и веќе се познаваат, нели, се движиме низ град и ги гледаш, луѓето едни со други се Истино, личат. да. Оно што не треба да биде. Основно начело е зачувување на индивидуалноста. Сите ние сме индивидуални. Значи, сите од раѓање сме различни. Па дури еднојајчени близнаци Мгм. не се личат едни Да. на други. Јас можам да кажем лично за себе, затоа што баш не сакам никој да личи на себе, кој ќе ме праша дали сакаш близнаци да имаш, никош не сум сакала да имам близнаци. Затоа што ми се премногу исти, Да. затоа што па ги облекуваат во исти блуски, во исти Така, панталони. да. Значи, Се губи индивидуалност. апсолутно се губи индивидуалноста, а тоа е богатството. Мгм. И тоа е исти носиња, исти барби фейсови, тоа е апсолутно веќе не е тоа естетска медицина. Тоа е злоупотреба на естетската Да. медицина и ми е жал кога младиве сакаат да личат еден на друг. Да. Напротив, треба да го знаат богатството, дека треба да бидат своји. Мгм. Тие се препознатливи. Тие може да коригираат нивни лични недостатоци, но да не личат еден на Да. друг. Знам, веќе го знам, нели, одговорот дека социјалните мрежи негативно влијаат, но сакам да го слушнам и вашиот став. Колку сите тие инфлуенсери, нели, кои користат и се фотошопираат и користат различни апликации за да изгледат онака како што Да. изгледат на Нереално. Инстаграм, на Јутјуб и се, влијаат врз младите. Многу влијаат. Тоа е реалност. со Ми се која што случува, ние- доаѓа млада девојка и кажува, еве сакам. Да. Апсолутно, да. Се случило и тоа. Тие многу влијат. Ние, за жал, не можеме така, нели, агресивно, како што се тие агресивни, Мгм. ние не можеме така агресивно да се бориме со тоа. Да, но Меѓутоа, за тоа еве ги правиме овие подкасти апсолутно, за и треба тоа јавно да се останува- зборува, да. така, останува на тоа, не и ние да подлегнуваме на тие трендови. Да, сакаш таква уста, може таква уста. Не може таква уста. Значи, далеко од тоа да се одбива барањето на пациентот. Меѓутоа, да му се каже на пациентот дека да, ова не одговара на вашите да кажеме контури на лице, Мгм. или обратно, ова не е реално, ова не е вистинско, ова е нацртано. Да. Меѓутоа, да бидеме реални, не само по цена да јас ќе го изгубам овој клиент, затоа што, нели, ако овој клиент кај мене не го добие саканиот одговор, или јас Мгм. едноставно му кажам дека нема да го добие тој изглед, Па отиде на друго па место и отиде се на друго направи. место. Не, значи, не по цена на тоа. Јас да го задржам овој Така. клиент, па мора да правам лик што нема да личи на себе. Не. Значи, можам да зборувам во своје Така, лично да. име. Секогаш се држам на постулатите на естетската медицина, пред се на тоа што сум доктор, што е Така. најдобро за пациентот. Мгм. Затоа што сето тоа има баш и психолошки ефект. Кога пациентот е задоволен со себе, тој е среќен. Мгм. Тогаш расте самодовербата. Тогаш затоа. расте Мгм. самодовербата, а не еве сега ќе направиме таква усна или ќе направиме Мгм. такви болчници што воопшто не одговараат на вас, или рековме уста кој што оди пред вас. Да. Најнапред усните, потоа ликот, тогаш индиректно сепак тој клиент ќе биде исмеван од околината, колку и тој да мисли дека, нели, изгледа убаво. Мгм. Пак ќе му се исмеваат, затоа што тоа нема да личи, тоа нема да биде убаво Не на е неговиот лик. природно. Не е природно. Да, Билјана, се ствара зависност од тоа? Се ствара зависност, меѓутоа пак тоа е психолошки момент кај пациентите. Ние како доктори не треба да ја
да ја потенцираме, не треба да ја негуваме зависноста кај пациентот, па да го тераме за 3 недели тоа ќе дојде да ќе направиме, за 5 месеци тоа ќе направиме со цел само да добиваме профит. Ние треба да им ги поставуваме границите каде е нормално, каде е претерано. А инаку има пациенти кои што веќе создаваат зависност и тоа се препознава. Значи, уште во моментот кога доаѓа, бара процедура пред време, например, сте се договориле дека ботокс си ставаме на 4 месеци, доаѓа на 2 месеци, ама овде ми се појави нова брчка, ама овде, кое што не е реална, се гледа дека не е реална. Па бараат и подбрадок, па бараат. И подбрадок, па иде нова процедура, па уште малку, уште 0,5 милилитри филер, ама не треба. Значи, тоа е веќе зависност, не? Тоа е веќе зависност, да. Или во моментот кога се прави процедурата еуфорична, задоволна, само што ќе почне да паѓа ефектот од процедурата, веќе пак се бара нова процедура и нова, тоа е веќе зависност. И тука пак би кажала, тука реално треба да и психолошки да делуваме, да ја а не да ја гаиме, не да ја зголемуваме, супер пациентка, клиентка сака, процедури, ние правиме, си плаќа редовно, ние правиме денес, утре, а може ли пилинг на 3 дена? Може. Може ли на 4? Може. Не може. Мора да има граници. Не може. Значи, не може ние да ја упропастиме кожата. Ние мора да ја одржуваме кожата таква како што е, за да на крајот сите сме среќни и задоволни. Да. Според вас, која е убава жена? Она која, не знам, целата е изботоксирана, направена без ниту една брчка на своето лице, или жена која е природна, реална? Значи, убава жена е таа што е негувана жена, која што е природна и реална, која што кога ќе погледнете фотографија пред 10 години и сега е таа жена, истата, не се мачите да препознаете дали е друг лик. Да, затоа што имаме и такви, апсолутно, каде што се подзамислуваш дали тоа е човекот што го знаеш или некој друг лик. Таа жена која што си води постојана грижа, нега за својата кожа, но тоа и со секојдневни, правилни неги, едноставно миење на лице, одржување, аплицирање на соодветни креми, серуми, меѓутоа сето тоа во граници на нормалата. Жена која што пак ќе кажем личи на своите години, но се гледа дека е негувана жена. А не е жена која што е ставила премногу ботокс и филери и многу други процедури, а кога ќе го погледнеме вратот или ќе ги погледнеме дланките, не може да се крие. Тука кога станува збор за естетската медицина, значи естетската медицина и за тоа треба да води сметка, затоа што постои корекции на дланки и на врат, и тоа треба да му се каже и на пациентот, но кога станува збор во реални граници, а не во претерани, не без мимика. Да. Сепак, мислам дека женската популација посебно, знаеме да, пак е ова нели психолошки аспект, знаеме да кажеме дека да, но ако сум малку попривлечна, поприметна, се издвојувам од средината, ќе имам поголем успех во она што го работам. И овде заглавуваме во тоа. Дај ми уште малку ботокс, дај ми уште малку филер, да бидам помлада, ќе имам поголема самодоверба и тогаш ќе успеам и во работата. За мене тоа е погрешна представа на нештата. И мислам дека е повеќе психолошки проблем, колку што е реална потреба. Пак ќе се водиме од тоа. За жал, да. Може би се продаваат такви работи, сигурно се продаваат. Некако, знаеш, од кога се направив корекција на лицето, сега сум полна со самодоверба и се ми е поубаво во животот. Да, ама пак да зборуваме за корекција во граници на нормала. Да, значи сите имаме недостатоци, не постои идеална симетрија кај ниту еден лик. Напротив, дури и кај десната и левата половина на лицето никогаш не е симетрична. Значи, постои тоа и да, во ред е да се направи, значи, јас сум доктор по естетска медицина, не значи дека ние треба да ги прекинеме естетските процедури. Да, убаво е да се користат, но пак ќе речем во граници на нормала. И,
клиентката што ќе кажеме стекнала поголема самодоверба после апликација на Да. ботокс и на филер. Во ред, Мгм. може би требало и тоа да се направи и треба да се направи, но пак во граници на нормала. Не значи тоа дека ние треба да ги прекинеме естетските процедури, но не треба да ги злоупотребуваме, не треба да ги претеруваме. На таа личност која што ќе дојде со сите овие работи, покрај ботокс, филер, можеби ако не е за ботокс или филер, има потреба да се направи некаков пилинг, има потреби, можеби таа пациентка имала акни, треба да или лузни, да се коригираат акните или лузните, Мгм. што и влевале Несигурност, да. несигурност заради некаков дефект на лицето. Може би имала пренагласено црвенило, некоја Мгм. розацеја, па треба да ја лекуваме неја. Може би имала флеки, имала да кажеме хиперпигментација и на лицето. Тоа е главниот проблем. Не е тоа дека сега треба да зголемуваме усни до енормни граници за да не приметат. Да, ќе не приметат, но не е тоа главната Мгм. вредност што ние Да. носиме. Уште едно прашање од женски аспект. Сега, ние жените постојано нели правиме корекции, се разубавуваме, сакаме да изгледаме помлади, а од другата страна машката популација знае да каже ние никако не сакаме нели силиконски усни, не сакаме силикон. За кого тогаш ние ги правиме тие корекции? Тука имаме едно нели еден јас се ствара помеѓу машката и женската популација. Да. Секој прави интервенции за самиот себе. Зборувавме и за психолошка Мгм. несигурност, кога инвестираме во себе. Мгм. Тоа е заради нас самите. Машките, барем јас лично, јас и сите околу мене, и клиенти, па и моиве деца, ги воспитувам дека тие треба да инвестираат во себе, во своите знаења, во својот изглед. Не е важно дали тоа Мгм. е по мерилото, дали на сопруго, дали на На партнерот, пријателот, да. партнерот Мгм. или како и да е. Значи, кога ќе биде правилно во здрави граници, сигурно многу често, како што спомнавте, мажите ќе го коригираат тоа, не сакам жена со усни, да, тие реално нели знаат така да изреагираат, меѓутоа кога убаво и правилно е ставено, многу често се случува да не го и да не забележат дека е правена некаква естетска процедура. Така да сите интервенции на себе ги правиме за себе. Така, да. Пред се за себе и да го извадиме максимумот од себе. Значи, секој недостаток, корекција да биде коригиран соодветно, а не претерано. Значи да не биде ботоксот онаа нова шминка која треба да ја има секоја жена. Апсолутно не. Значи ботоксот не е нова шминка. Сега кога зборуваме за шминка, шминка по правило значи нешто да прикриеме до некаде. Да, Значи, овдека пак ќе се навратам на она што е да имаме здрава кожа, да имаме негувана кожа. Тоа е главната работа. И потоа ни фали многу малку, дури здрава кожа нема потреба и од шминка. Еден фактор за заштита од сонце е доволно кај здрава кожа да ја игра улогата и на шминка. Затоа што сонцето е она што ни прави најмногу старење. Кога ние правилно, соодветно ќе се штитиме од сонце, на тоа никој не внимава. Значи ние се движиме, се сунчаат, одат на солариум и го одат на уштетуваат. солариум и го уштетуваат лицето, или доволно е еве да се движат и низ град и тогаш не користат соодветни фактори за заштита од сонце, а сонцето е тоа што најбрзо не старее. Значи, основни работи прескокнуваме во нашето секојдневие, затоа потоа ги заменуваме или се мачиме со други процедури. Да. Така да не сметам дека ботоксот мора да биде шминка за секоја жена. Ботоксот е во рамките на нормалната и правилна употреба, многу убаво помагало, да кажеме, до некаде, кој што ќе ни го успори процесот на старење, меѓутоа ние ќе личиме пак
на нас самите и на годините што ги имаме, само негувано и здрав. Пред се здрав. Не е лошо да имаме по некоја брчка. Да се Апсолутно. знае. Да имаме по некоја брчка, да имаме мимика, тоа е главната Да. работа. Значи, емоциите не може тоа да се прикрие, а тоа е најголемото зло кога ние не се знае дали се смееме, Да, дали ако јас тъгуваме. разговарам сега со вас, ви поставувам прашање, па не знам како ви како ќе Како се реагирате. чувствам? Да, јас и со раце и со Како ќе се реагирате? манипулирам за да извадам се од себе. Биљана, кои се вашите предвидувања? Може ли повторно да се нормализира старењето? Нели претходно го начнавме Да. како подтема. Постои ли таква можност? Да Апсолутно. биде нормално, како што кажавме, Да. да имаме Да. и брчки, и да се нормализира старењето, или ваквото аплицирање на ботокси и филери ќе оди во уште по горни, не знам, граници, ќе нема контрола воопшто. Каков е трендот? Значи, јас се надевам и не сакам да биде тој тренд на неправилна употреба и апликација на ботокси и филери и нереални очекувања и искривени слики на луѓето какви треба да бидат. Значи, се надевам дека тоа нема да оди натаму. Затоа што, всушност, основниот тренд на естетската медицина е да го стимулираме организмот самиот да синтетизира колаген, самиот да синтетизира еластин. Значи, напротив, дури тие филери веќе полека и ќе се избегнуваат, се оди повеќе на тренд на биостимулација. Кога со соодветни Третмани, апсолутно естетски третмани Тие кои не што се се којни. неинвазивни третмани. Значи, има и инвазивни, има и неинвазивни методи, значи кои што се и со боцкање. Зборуваме само за апликација со Так. игла, кога ќе го будиме и ќе го вадиме максимумот од нашата кожа. Значи, заспаните клетки да ги разбудиме, максимално колку што можеме да извадиме колаген, еластин, затоа што тоа е основата, тоа е основната мрежа на која што се одржува здрава кожа, здрав Так. изглед. Кожата треба да биде добро хидрирана. Значи, тоа се основните работи на кои што треба да внимаваме и трендот во естетската медицина е тој. А се она што рековме претходно, инфлуенсерство или несоодветна примена од нестручни лица, тоа веќе не е естетска медицина, тоа е веќе злоупотреба на естетската мораме медицина. тоа да го Тоа мора да го разграничиме, разграничиме и кога ќе водиме, да кажеме, консултации со лица кои што се грижат за тоа, мислам дека и се надевам и максимално се трудам околу тоа да одиме во тренд на одржување на здрава кожа, на вадење на максимум од здрава кожа, на правилна нега, а инвазивните процедури да дојдат само како еден минимален, да кажеме, додаток за коригирање на некој недостаток. Биљана, јас знам дека вие сте поборник за пред се за здрава и негувана кожа. И она што треба минимално да се направи, секогаш кажувате помалку е подобро. Апсолутно, тоа е основниот Знам дека вие сте поборник. Помалку. Да, и многу сум благодарна за сите тие совети, нели, кои ги даваме и за женската и за машката популација. Ќе ве прашам и за машката популација, дека медицината се движи напред. Апсолутно. И може да се користи за наше добро, нели, но се додека сме едуцирани, информирани доволно за тоа што и како треба да се користи и како да се негуваме, нели? Сега, дали некогаш сте се пожалиле за процедура што сте ја направиле во вашата кариера? Да. Се има случајно? Значи, пред да пристапиме кон некоја процедура, секогаш го имаме тој индивидуален пристап. Разговор, анамнеза со пациентот, дали има некакви болести, контраиндикации, дали пие некаква терапија. Например, не може ако пие антикоагулантна терапија, ние да дадеме соодветна инвазивна третман со боцкање, од кој што може да дојде до поголемо крварење, дали има некакви алергии, дали има некои други болести дополнително. Па не би можела да кажем дека сум направила контраиндицирана апликација, меѓутоа, да,
дека после апликација сите пациенти ги мислам. Па дефинитивно. Што ќе му се случи вечер? Апсолутно, што ќе му се случи вечер. Искрено сите пациенти после апликација ги запознавам со сите ризици, може да има хематом, може да има модринка, може да има главоболка после апликација на ботокс, не треба да пиете алкохол толку време, не треба да легнувате толку време. Ако има било каква промена што е надвор, нели, од она што е очекувано, да ми се јавите во секое време. Тоа е разликата помеѓу добар доктор и инјектор само? Апсолутно. Значи, добар доктор и пред се доктор, затоа што се грижиме за пациентот пред да влезе во амбуланта, кога ќе влезе во амбуланта и после тоа. Не завршува нашата работа само со апликации, како што рековме, нарачено филер, ботокс, правиме за 10 минути готов пациент. Или серијал на повеќе столови, овде ботокс, овде филер. Не може, значи, кога се работи со пациентот и кога работам со пациентот, сакам апсолутно тој период од сат, пола сат, да немам потреба да обраќам внимание на друг пациент и да ми се одзема и моето внимание и вниманието на пациентот. Полека и постепено. Да. Постојано кажуваме женската популација, но сега имаме тренд кога и мажите аплицираат ботокс и филери. Апсолутно. Се согласувате со тоа? Апсолутно се согласувам. Да, се повеќе доаѓаат и мажи кои што бараат апликација на ботокс и филер. Може би повеќе ботокс, меѓутоа и тие од исти причини не сакаат да прифатат старење или нешто друго е тука? Па овде има и измешена употреба, значи некаде не сакаат да прифатат старење, нормално за тоа и ботоксот тие па имаат уште поголема мимика, уште поназначени брчки. Некаде сакат да ја потенцираат машкоста, значи назначување на вилица, на агли на долна вилица, меѓутоа има и такви пациенти кои што или клиенти кои што бараат и усна, значи сепак тоа е веќе во една друга сфера, кои што аплицираат и усни и филери на други локации. Тоа се секако право на избор на секој. Да, и не би сакале да го дискутираме, нели тоа? Тоа е секако некоја друга тема, да, индивидуално. Но моментот ми беше дека не само женската популација, значи и машката популација. Да, се повеќе се буди, да, значи доаѓаат и пар сопруг и сопрего и многу е интересно, секој се направине помладе, Билјана, како ти ви кажа, направине помладе. Направине помладе, ама да биде секој прва сопругата. Ајде, ја жртвуваат супругата па. Значи тие ако се тие посилни, сепак малку се поосетливи на болка. Мажите? Мажите. Да, ние сме поиздржливи жените, така. Да. Ете, тоа да го знаат мажите. Да. И за крај, ако Билјана не беше специјалист по дерматологија и естетска медицина, дали ќе ставеше ботокс или филер? Да. Затоа што Билјана, ако не беше специјалист, ќе беше веројатно доктора, и ако не беше доктор, значи не значи дека само докторите треба да бидат едуцирани. Тоа ќе го направев со претходно сопствено колку што може запознавање за оваа проблематика и прво и основно ќе се обратев кај доктор по естетска медицина, кај дерматолог, од кој што ќе ги побарав основните знаења и основните препораки што, каде и кога треба да ставам. Так. Сигурно, значи не е контраиндицирано, многу е убаво да се аплицираат и ботокс и филер, но правилно, во право време, на право место, во доволни количини, вистинскиот производ на вистинското место и секогаш нели да се знаат и ризиците и последиците. Так, тогаш ќе го имаме саканиот ефект. Тогаш и саканиот и долготраен ефект. Затоа што тоа е кога се работи постепено, полека. Тогаш се добива вистинскиот ефект. Не можеме преку ноги да станеме, нити поубави, нити помлади. Да, тоа не е реално и има исто така контраиндикации. Не може денес и 2 филера, и ботокси, и пилинзи, и ласери. Не може тоа. И секогаш треба да бидеме искрени кон пациентот, да му го кажеме тоа. Ние имаме план, тоа е индивидуален план, не може за секој пациент и клиент исто. Значи за вас тоа е најдобар план. Тоа ќе биде план од
можеби 5-6 месеци, кога ние ќе стигнеме до она што го сакаме. Меѓутоа, треба секогаш да бидеме искрени кон пациентот, да го знае тоа пациентот и да му ги дадеме соодветните информации, а не само да трчаме по профити. По профити, така. Билјана, јас ти благодарам на овој исцрпен разговор. Мислам дека на нашите гледачи им ја објаснивме и таа добра страна за ботокси и филери, дека не е се така лошо, нели, околу тие поими. Апсолутно. Лошото и стравот доаѓа од незнаењето. Така. Тоа е главната работа, значи незнаењето. Од друга страна, бомбардирање со информации по социјалните мрежи, на ликови кои што реално не изгледаат убаво, тоа се нацртани ликови. Оние кои што убаво и вистински аплицирале ботокси и филери, ние не можеме ниту да ги препознаеме. Не се не препознаваат. Да, реално и кои ќе ми кажат, во Струмица аплицирате вие многу, гледаме клиенти, луѓе, деца кои што шетаат, на сите викам, тоа не се мои пациенти. Да. Моите пациенти не сигурно не можете да ги препознаете дека имаат нешто аплицирано, така да воопшто да не се плашат, меѓутоа да се упатат на вистинското место, колку што можат сами да се информираат, останатото останува на докторот по естетска медицина, со индивидуален пристап, да се каже што е најдобро за клиентот, како е најдобро, во кои етапи ќе одиме и секогаш она помалку е повеќе и подобро, постепено и да го добиеме оној долгорочен ефект што го сакаме. Така. Тогаш ќе сме посигурни и поубави. Така. Слушнавте убави совети од доктор Билјана Ахтарова и јас пак само ќе кажам, значи внимавајте на кого го доверувате и вашето лице, вашето тело. И секако, едуцирајте се, информирајте се за тоа што се работи за вашето здравје, за вашиот живот. Ти благодарам уште еднаш. Се гледаме во некој нареден подкаст. Оваа тема е доста обширна, ќе може да се разговара сигурно уште со 2-3 подкасти за оваа тема. Сигурно многу малку кажавме. Естетската медицина е огромна, кога зборуваме конкретно за естетска медицина. Се раѓаат нови и техники, така да простор за зборување има секогаш и за правилно информирање, тоа е најважната работа. Тоа е битно, да едуцираме, а останатото останува индивидуално да го решаваме. За нивни избор. Така, благодарам Билјана, благодарам и на вас. Се гледаме наредниот подкаст. Поздрав!